Со одржување на параолимписката игра Бочија, наменета за лица со посебни потреби. Денеска на плоштадот Македонија во Скопје беше одбележан Светскиот ден на Црвениот крст и црвената полумесечина 8 мај. Во рамки на самиот настан, а со цел поддршка и промоција на еднаквите можности и подигнување на јавната свест за лицата со посебни потреби, кон настанот се приклучија и волонтерите од Црвениот крст на град Скопје и општинските организации на територијата на градот. Активно во параолимписката игра се вклучија ученици од 10 средни училишта на територијата на град Скопје, во кој се реализира проектот Училишни клубови за едукација и превенција на Црвениот крст. На одбележувањето на денот на Црвениот крст традиционално беше промовирана и поштанска марка, која ќе биде пуштена во оптек во текот на летните месеци. Мисијата на Црвениот крст на Македонија е добро позната. Помагаат на стари и болни и спасуваат лица во неволја. Ја прашавме Александра Валкановска дали бројот на лица кои имаат потреба од помошта на Црвениот крст се зголемува. Црвениот крст е секогаш тука за сите оние кои што имаат потреба од наша помош, поддршка од секаков аспект. Дали се зголемува бројот, тоа е во зависност од потребите, реалните потреби на терен, дали зборуваме за оние мирнодомски услови, односно кога имаме еден нормален тек на активностите и едно ранливо население кое што ќе има потреба од нас, или пак во екстремни случаи кога имаме непогоди, било предизвикани од човекот или од природата, кога навистина се зголемуваат потребите и кога Црвениот крст дополнително ги рекрутира своите потенцијали човечки и материјални да излезе во пресрет на оние кои што имаат потреба. Од што се состои помошта која граѓаните ја добиваат од Црвениот крст? Хуманитарни пакети, храна, облека, но и административна и друг вид на помош, беше одговорот на Александра. Значи помошта е разновидна, станува збор за помош каде што е онаа класична поврзана со хуманитарниот аспект, односно хуманитарните пакети, хигиенски, прехранбени, облеката, потоа секако сите оние услуги како што се услугите кои што ги пружа дневниот центар за стари лица, дневниот центар за лица со оштетен вид, пунктот за бездомници, значи станува збор за една лепеза на активности каде дарителите преку дневниот центар. Повторно ќе спомнам лепеза активности каде што секој може да се пронајде да го даде својот придонес кон ублажување на потребите на заедницата, меѓутоа едно конкретно обраќање на заедницата кон Црвениот крст согласно приоритетите, мисијата, визијата и она што значат основни начални принципи на нашето работење. Волонтерите на Црвениот крст и на црвената полумесечина и понатаму продолжуваат со активностите за подобрување на животот на оние кои имаат потреба од помош.